Брегалница продолжува со комплетирањето на играчкиот кадар пред почетокот на новата сезона во Првата македонска фудбалска лига, а штипскиот клуб потврди уште неколку важни кадровски решенија. Дел од цените и во новата натпреварувачка сезона ќе биде Анџело Николовски, кој ја продолжи соработката со клубот по одличните настапи во шампионската сезона во Втората македонска фудбалска лига. Искусниот фудбалер од Штип уште еднаш беше значаен дел од тимот кој обезбеди пласман во елитата, а интересно е тоа што ова негова четврта промоција во Првата лига, два пати со Брегалница, а претходно истиот успех го повтори и со Македонија Ѓорче Петров и со Гостивар. Во редовите на Брегалница се враќа и добро познатото име, Дарко Стојанов. Искусниот дефанзивец повторно ќе го облече дресот на клубот, каде што остави силен белег и беше еден од препознатливите фудбалери на штипскиот состав. Стојанов во својата богата кариера настапуваше за Вардар, Маџари Солидарност, Беласица, Хоризонт Турново, Борец, Ренова, Детонит Плачковица од Радовиш, Слога Виница и Кожув, а интернационално искуство стекнуваше во бугарски Дунав Русе. Во тимот и голманот Марти Миленковски, кој повторно се враќа во Брегалница по настапите за поранешниот второлигаш Каменица Саса. Штипскиот прволигаш интензивно работи на создавање на конкурентен состав за новата сезона, во која ќе се обиде да има значајна улога во елитното друштво. Првиот предизвик за Брегалница ќе биде на 25 јули, кога во рамки на воведното прво коло од Првата македонска фудбалска лига ќе гостува кај актуелниот шампион Вардар.